чест е за мене да го продолжиме овој проект, кој што е проект во делот на општокорисна работа. Првенствено ангажираме наши сограѓани, работно способни, а од друга страна самиот проект има хуман карактер, бидејќи се работи за една од најчувствителните категории на нашите сограѓани, тоа се лица со попреченост, и тоа малолетни лица кои што добиваат образовни асистенти, кои што им асистираат при посета на училиштата и во воспитно-образовниот процес. Ангажираме 17 лица за овој проект, кој што започна 2013 година со UNDP. Во моментов го реализираме со Агенцијата за вработување, општината издвојува, истиот има буџет од 1 милион и 200 илјади денари, општината обезбедува 700 илјади денари, Агенцијата за вработување 500 илјади денари, и на овој начин општината навлегува веќе во едно друго ниво на делот на надлежностите, бидејќи овој сегмент на надлежностите ги опфаќа надлежностите на Министерството за труд и социјална политика. Одовде апелирам до ресорното министерство поактивно да се вклучи во делот на делегирање на надлежности, но и делегирање на финансиски средства на општините, бидејќи потребата од вакви образовни асистенти објективно и реално е голема, не само во Куманово, туку генерално и во државата. Имаме голем број на наши сограѓани кои што ја имаат, за жал, оваа тешка состојба на кои што мора да им се помогне, и ние како општина, но и државата мора да изнајдеме начин да им помогнеме и да им го олесниме животот и процесот, воспитно-образовниот процес. Имаме потешки форми на попреченост, имаме и полесни форми на попреченост, но она што е најбитно дека самите образовни асистенти се поврзуваат со самите лица корисници на услугата и се градат исклучиво лични релации во делот на однесувањето, самата постапка дава голем допринос за нивното надоградување и надминување на проблемите кои што тие ги имаат секојдневно, заедно со членовите на нивните семејства. На колку часи само се ангажираат овие образовни асистенти? Значи, тие се ангажираат на 20 часови месечно, но суштината е дека реално и објективно тие се ангажираат многу повеќе од она што е предвидено. Го придружуваат ученикот во делот на посетување на наставата.